Драги гледачи, добар ден. Добродојдовте во најновото издание на овој наш и ваш Демократски импулс. Јас сум вашиот водител Трајче Китановски, а вие и денеска ќе имате можност, како и минатите изданија, да ги видите кандидатите за градоначалници и советници на партијата Демократи. Денеска зборуваме со кандидатот за градоначалник на општина Шуто Оризари, господинот Севрѓан Илјас. Добар ден и добродојдовте, чувствувајте се како дома. Благодарам многу и се чувствувам многу удобно, многу прекрасно во вашето. Баш ми е мило. Најнапред сакам да ве замолам, вие сте познат во Шуто Оризари, во вашата општина, но доколку има и такви што не ве знаат, да се представите пред нашите гледачи. Па добро, Севрѓан Илјас, пред се јас сум семеен човек, значи, имам сопруга, четири деца и така натаму, значи сопругата ми е почината. Значи, едноставно вдовец, инаку имам завршено дипломиран правен факултет во Универзитетот Свети Кирил и Методи, инаку сум по насока политички, овај, дипломиран политиколог. Политиколог, браво. Да. Браво. Господине Илјас, што ве натера да се кандидирате за градоначалник? И како едно подпрашање би било, зошто баш од Демократи? Па да ви кажам право, јас порано формирав политичка партија имав, ама таа, значи, со самото членство не функционира и од 2005 година, инаку била регистрирана во Одделот за политички партии во Основен суд 1. Инаку после тоа се повлеков поради тоа што, значи, нефункционалност на правниот систем во Република Македонија. Е, заради тоа, затоа што во тогашните избори во 2005 година, ја бев кандидат, значи, од Шуто Оризари, инаку бев во коалиција со господинот Трифун Костовски. И тој тогаш победи. За среќа. Значи, имавме јака кампања, а јас бев многу, мислам, бев многу агилен, многу работен. Значи, вие сте роден победник? Па, се може да се нарече. Се надевам. Оптимиста сум и затоа после толку време, значи, бев повлечен од политиката, поради тоа што сопругата ми почина, па, значи, од фамилијарни работи. Семејни, така. Така, семејни работи, се повлеков, така одморав. Инаку читам многу стоичка филозофија од Карл Јунг, инаку од Кришнамурти, исто, тој е врвен учител индиски кој се појавува во америчките градови и така натаму. Индија, ве влече од таму Индија. Па да, јас едно време се дружев со овие од Хари Кришна. Тие се претежно вегетаријанци, прекрасни луѓе, значи, ја бев скоро со сите, со јеховини сведоци, со адвентисти, а ти овие. Со сите? Нема проблем, нема религија што не сум истражувал, значи. Вие како се декларирате во тој? Сега, поново ви кажам, влегов во исламот. Сега треба да се знае што е муслиман, а што е ислам. Муслиман е верник, а ислам е, значи, целосно да се покориш и да му се предаваш на Бога. Да се посветиш целосно. Да, да, целосно, тука нема што. Значи, целосно да му се предадеш на Бога. Тука е, тука е она разликата измеѓу муслиманите и исламот. Е, така убаво што го кажавте ова. Еве вас, вака да ве запрашам како еден политичар, муслиман. Дали во Македонија има, на пример, дали исламот е, сакам, дубол, Фундаментализам, мислите, на таа база? Чекај, чекај, чекај. Ајде. Радикализам? Да, да, да. Ја ќе ви кажам едно. Може? Дали во Македонија има радикализам во исламот? Ќе ви кажам едно. Се појавуваат многу различни групи. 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 Значи, во исламот постојат сунити и шии. Така. Тие се поделени на две групи. Сега, сунитите се претежно Саудиска Аравија и тие земји што се покрај незе. Инаку како шии само се појавуваат во Иран. И доаѓаат тогаш тие помали како што е Либан, Да. Јемен, тие се како ограноци на шиите. А главниот столб, значи главниот центар е во Иран. Иранци се главни. И тука е сега што е проблемот измеѓу тие две групи? Проблемот е што сунитиве, значи, тие веруваат кон пратеникот, посланикот Мухамед алейхи селам, а овие веруваат во Али. Али кој бил зет на Мухамед алейхи селам. Е, тука е разликата. Инаку ништо не е. Обредите се исти, ама догмата некако. Значи, според вас, радикализам постои верски во Македонија или не? Ја мислам дека постои. Тие се појавуваат како вехабисти ги нарекуваат, во кои, би рекол, повеќе влегуваат, вехабистиве потекнуваат од англичаните. Значи, англичаните беа врв секаде во светот. Тие се најголема, да кажам ја, агенција и појаки се од ЦИА. Тие ги формирале американските, мислам, американската служба ЦИА и ред други. Значи, они тогаш, во тоа време, во времето на Персија, значи, Персија беше царство, тие доминирале во тие земји. Е, кога видоа сега, кога се појавуваат конфликти измеѓу тие земји, они треба да се повлечат веќе. Па и хулиганите потекнуваат од таму, навивачките групи, од Англија. Да, да, да. Е, сега, Англија беше доминантна во тоа време, секаде. Така. Поради тоа што и Англија ја формирала Израел во Газа, во Палестина. Знаете, судирот измеѓу нив кога беше во 60 и која година, 68, мислам, значи, тога се појавува. Англичаните се врв. Ја ќе ви дам една информација сега. Пошто бев во Германија, разговарав со германци што беа, наводно Хитлер убил некаде околу 5 милиона или 6 милиона народ. А знаете што направиле англичаните во Индија? Пред него, сега не се сеќавам која година, 1800 и некоја, околу 300 милиони Индици изумреле. А од што, ако ме прашате? Од глад. Од глад. Значи, не им давале. Само работеле како робови, ни храна, ни вода им давале. И секојдневно, и, значи, тогаш умирале луѓе над 300 милиона. Ама архивски никаде ги нема тие списи. Ја разговарав со нив во Германија, бев со луѓе, значи, интелектуалци, разговара и така. И го најдовме тоа и сега сакавме да пратиме човек во Лондон, во архивот нивен, не, вика, нема дозвола за тоа да се пронајдат тие документи. Тие документи се некаде закопани или прикриени, ето. Така. Значи, на крајот од денот доаѓаме до тоа дека историјата ја пишуваат победниците. Така, така, така. Би сакал, еве, да ве запрашам, да ве потпрашам. Зошто баш покрај партијата Демократи, зошто се кандидирате од партијата Демократи? Па да ви кажам, јас се запознав со господинот што е претседател на Така, така, Јорго. Со Јорго Огненовски. Мислам дека Јорго е многу прекрасен човек, можам да ви кажам. Не се познаваме доволно, малце седнавме, сепак луѓе кои се интелигентни, веднаш разумот му работи и го гледа односот на поставување и така натаму. Значи, седнавме со Јорго неформално, така се запознавме и дојдовме до заклучок, јас да излезам, му кажав кој сум, значи, седнав, му кажав биографија, кој сум, тој и тај. Се договоривме и тој ме прифати, рече: „Во ред, Сержан, ти ќе бидеш кандидат од нашата партија.“ Така. И пред се, ако сум ја, еве, по националност Ром. Нема. Ама не, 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 јас се осеќам дека сум Македонец. Зашто? Ако ме прашате, јас сум роден во оваа земја. Не. Дали ме разбирате? Ја одев секаде бев ја во Европа, ама носталгијата те влече назад, во твојот роден град. Е, сега, не можеме ние да дозволиме сега Република Македонија, Платон, кој рече дека најубава држава е таа мала држава. Ние сме таа држава. Како што било во времето на Спарта и Атина, тие биле двете држави. После се појавува тоа Хомер, Илиада, Одисеја и така натаму, да не навлегувам историски на тоа, значи, од тогаш почнува демократијата, почнува од грчкото историја, значи, од нивните градови почнува. Тоа се појавува Сократ, Платон, па нивниот учител, овој, а Сократ, Платон, па Аристотел. Значи, ја прочитав книгата од Платон, Држава, како се формирала држава во тоа време? Па од, извинете, па од Аристотел, па негов ученик. Значи, тоа како се пренесувало, така. Значи, ја ги познавам, значи, Како вие сте се запознале, сте увиделе, кое е тоа по што се разликува демократи од останатите политички партии, на пример? Сигурно вие сте имале можност и од друга партија. По што се разликуваат? Ќе ви кажам, ја, еве, пример во Република Македонија и во западните европски држави, значи, демократија. Демократијата почнува пред се од локалната самоуправа, кога се прават тие територијални поделби. Значи, кај нас е направено во 2005 година во Република Македонија. Територијална поделба. Да, затоа што локалната самоуправа доаѓа до децентрализација. Значи, локалната власт функционира во општината, си има свои територии, обележени и така натаму, ама затоа постои па устав, а општината си има свој статут. Значи, соработката мора да биде локалната самоуправа, значи, градоначалникот и советот на општината си има претседавач. Е, сега, кои се ингеренциите, да кажеме, на еден градоначалник во една општина? Да. Тоа пишува во статутот. Ама секогаш законите кои се носат во локалното ниво мора да бидат во соработка, односно да бидат во склоп на уставот на државата, затоа што централните власти, да кажеме, владата им врши надзор само. Им укажува каде имаат прекршоци. Им укажува, им помогнува со буџетот, со општините. Затоа што кај нас, мислам дека постои локална самоуправа од прв степен. Постои од втор степен во западни европски држави и од трет степен. Е, како се тие поделени? Тие се поделени, има црквени општини, има окрузи некои и така натаму. Значи, е сега, Европската повелба е донесена од 1985 година. Значи, донесена е. Сите потписнички се од европските земји. Е, сега, тука ги изучив ја, да ви кажам право, како функционира, пример, во Англија. Во Англија тие почна во 1933 година со локална самоуправа. Значи, децентрализација. Е, сега, покасно почнува, пример, во Германија, во Швајцарија, во другите европски држави. Значи, тоа феноменот беше дека, наводно, експерти кои беа, пример, ќе ви кажам, пошто ова јас го студирав кај нас, ама читав и други, кога јас студирав, господинот Ѓорѓи Иванов беше асистент, претседател кога беше. А Гордана Силјановска, сегашната претседателка, таа е експерт по локална самоуправа и политички систем. Да ме разберете, јас го сакав тоа. Инаку јас една година студирав во Шведска филозофија. Да ме разберете, сега кога дојдов тука ми беше интересно да зборувам за, мислам, да се запишам и имаше еден смер, значи, правни студии, политички, новинарство. Е тоа. Така е, се кажавме, само не тоа што прашав. А тоа е, по што се разликува партијата Демократи од останатите партии? Е, па ќе ви кажам, сите, ја би дадол увод, значи, како почнале постарите држави. Значи, пред се би рекол, демократија значи, према уставот, по сите устави, а и нашиот, кој е донесен, ево, 91-ва година. А значи, вас ви се допаѓа името демократија, Не, не, не. Таму влечете демократија? Не, ќе ви кажам сега. Ме влече пред се за да бидеш, јас прочитав од Платон и од овие што го рекол Аристотел и така. Не, значено е за да демократи значи демократски процес. Тоа е ослободување. Према уставот, еве, нашиот устав на Република Македонија, две третини се основните човекови права и слободи. Ако нема, значи, во еден устав основни човекови права и слободи на граѓанинот, тогаш таа држава не може пред се да биде демократска. Да. Е, сега партиите, зашто така се нарекуваат, ама сега ако видиме кај нас, некои се нарекуваат леви партии, десни, ама десните отидоа на лево, левите отидоа на десница. Ние претежно во Македонија немаме партија кон центарот. Да има баланс. Дали ме разбирате? Баланс да има помеѓу овие две партии. Нема. Тоа го нема сѐ уште. Е, сега, наводно гледам дека левица нешто се спрема, ма не. Така нешто направи, така и тоа е тоа. Ако смеам да заклучам, гледате нешто поразлично во партијата Демократи од останатите партии? Да. Да. Мислам дека пред се со, гледам дека Јорго пред се, ќе ви кажам ја, иако сум ова, имаме некако патриотски чувство за државата. Знаете зашто? Ја ќе ви кажам. Младите веќе се иселуваат. Така. Македонија веќе постана држава на стари луѓе, пензионери. И сега, ај сега да размислиме што ќе се случи после 30 години, пример. Сите млади излегуваат од државата, а ние како демократи се бориме за да не одат младите надвор од државата, затоа што белези на една држава се три. Тоа е население, ако имаш, територија и власт. Овие три работи ја сочинува државата. А државната власт па ја сочинуваат, значи, извршна, судска, ова, да, извршна, ова. Извршна и судска. Не, така, така. Значи, ова, влада, собрание и судството. Така. Тоа е. Без тие работи нема држава. Е, сега, ајде да кажеме, ние, за жал, нашата држава стана бинационална. Не е мултикултурна веќе. Ја го кажам во некои издание и така натаму. Зашто стана? Затоа што им дадовме големи права на албанската заедница. Знаете вие што направија социјалдемократите? Те направија хаос. Луѓето никој не гласа за референдум да го смениме нашето име. Еве, ја од историја почнав да читам некои книги. Македонија постоела, значи, пред многу, многу држави. Е, само што нашиот народ бил многу препратен, мислам, мучен и асимилиран од другите народи. Е, тогаш, ајде да земеме сега Александар Македонски, Филип, татко му што бил, па нивни учители беа, значи, учители беа Платон, Аристотел, учеа. Гледате, Александар Македонски кај стигна, дури до Индија. До Индија. Па, толку јос, ама, за жал, тој млад почина. Но кај што во светот. Млад почина, на 33 години тој почина. Значи, е, сега, понатаму, знаете, самите рековте дека историјата ја пишуваат победниците. Е, тоа. Така е. Се до ден. Така, многу убаво сликовито објаснувате, секоја чест. Сакам, еве, да ве прашам, каква е вашата визија за иднината Шуто Оризари? Што и недостасува во моментов? Но пред да ми одговори тоа, би сакал да ве потпрашам, еве. Спомнавте Социјалдемократски сојуз дека направил многу штета на Македонија. Дали мислите дека најголемите две партии заедно направија штета или Социјалдемократскиот сојуз? Не, ја само мислам, он, да. Еве, знаеме сите, слушавме многу бомби каде што веле, вие сте Ром. И слушавме многу бомби каде што велеа ги влечеме за уши. Тука ќе ви кажам, има повеќе бомби така наречени. Да. Не сум толку запознат, ама Гордана тоа го кажа јавно. Значи, бомбите испадна јавно, на видео, да, дека Ромите може да се влечат по уши да ги вадат на За гласање. За гласање, да. Тоа не е во ред. Од нејзина страна не беше во ред, значи, така не треба да се однесува еден кој е министер или, не знам, друга личност, некоја од одредена политичка партија. Пред се, слушајте, за да се води држава, знаете какви луѓе треба да бидат? Во тоа време, пример, Спарта кога функционираше, луѓето беа поделени на три класи. Значи, граѓанин, земјоделец и робови. Работници. Да. Работници, односно, извинете. Значи, не може земјоделецот да биде во градското собрание. Тој за да стане граѓанин, па да функционира. Значи, тука не може, тука имало критериум. Е, сега, кај нас, пример, јас сум завршил така натаму, како што било, немам знаење, сум ја купил дипломата и утрената мене ќе постават министер, а ја воопшто немам разбирање, ништо. И затоа ние пропаѓаме. Кај нас дојдоа, значи, ајде да не ги навредам, мали луѓе на големи позиции. И ќе ви кажам една српска изрека, не знам, или ќе да ја преведам. Вика, вака велат, писмени люди Значи, према неписменима су као лечници према болесницима. Писмените луѓе према неписмените се како докторите према болните луѓе. Ете, значи, писмен човек да си, пред се ти си интелектуалец, значи ги имал тие морални вредности, пред се развен ти е мозокот. И знаеш кога да го употребуваш, не смееш ти од устата само да изфрлаш некои неморални работи, разбираш? Сакате да кажете, доколку си писмен човек, не би ти доликувало да се изразиш или да размислуваш на тој начин, Па, така? Нормално, нормално. Е, сега, за жал, кај нас, гледате дека правниот систем не функционира. 2% има луѓето веруваат во правосудниот систем. 98% никој не верува. Значи, постои мито, корупција и така натаму. Еве, јас имам процес кој е поднесен во Судскиот совет во 2021 година, ја 4 години не можам да добијам одговор од нив. Еве, сега и пет ќе се сторат. Не, не, не. Мислам дека Судскиот совет треба да се повлече, како ова од корупција што беше Татјана. Значи, они имаат, пред се имаат, мислам, мандат до тоа време сега. Према законот ти не можеш да ги повлечеш, додека мандатот не им дојде. Единствено ако кривично одговараат, тогаш преку јавното обвинителство се поднесува, значи, јавното обвинителство покренува постапка, тогаш судот си донесува пресуда. Така. Тоа така оди. Господине Илјас, во овој прв ден, прв дел говоревме за вас како личност и така натака. Би го заокружил со тоа што би ве замолил да одговорите на прашањето, а тоа е: кои се вредностите и принципите врз кои почива вашата личност? Мојата личност? Да. Ќе ви кажам. Пред се ја, за да човек, личноста, за да биде препознаена, мора да има став, мора да има принципи и за да си го формира карактерот. Значи, личности без ставови, принципи, тој не може да формира карактер. Е, сега ќе ви кажам едно. Вели, двајца исти карактери се привлекуваат, различити карактери се одвојуваат. Е, сега, ја просто ќе ви кажам. Дали може една жена која е домакинка да се дружи со проститутка? Не може. Нема шанси. Или некој алкохоличар, коцкар, да се дружи со домакин човек, да кажеме, тоа не го интересува. Тој може едноставно да седне. Повеќе тој со нив не може да седне да разговара. Не му одговара. Нема ништо заедничко. Па нема заедничко. Дали ме разбирате? Е, значи јас ќе ви кажам, татко ми беше чевлар во тоа време. Занаетчија, така. Да, занаетчија, еснаф човек беше. Значи, градевме куќи и така натаму, се чесно. Значи, со пот и така натаму. Е, сега ќе ви кажам ја, ќе спојам за изборите во Америка кога беа измеѓу Рузвелт и Линколн. Рузвелт беше од едно аристократско семејство, а Линколн беше од работничко. И сега излегува на дебата во Америка пред медиум, пред сите, цела Америка го гледа. И сега ој Вашингтон го, Рузвелт, односно, Рузвелт. Рузвелт го сака да му каже пред сите на Линколн, абе вика, слушај вамо, дали се сеќаваш дека татко ти, вели, во тоа време вие доаѓавте кај нас и ни земавте мерки за чевли да ни направите? О, вели, да. Сакаше за тоа да го навреди. Да го понижи. Да, дека е работничко семејство. Тој само му кажа вака: „Слушај, вамо. Да, ние доаѓавме со татко ми, ама во тоа време татко ми беше најдобриот чевлар во Америка. Ама ја ако станам претседател, не знам дали ќе бидам најдобриот претседател во Америка.“ И само со овие зборови тој го победи во кампањата. Верувајте ми, тој дојде на власт. Значи, со ова, тој не негира, овој сакал аристократ, дека богат е, овој беше од работничко, овој рече: „Во ред, да, татко ми, тоа го работевме, доаѓавме и кај вас.“ Ама татко ми во тоа време беше најдобриот чевлар во Америка. Ама ја ако постанам претседател, не знам дали ќе бидам најдобриот претседател во Америка. И со тоа го победи. Еве каде е мудроста. Мудроста. Да, треба да знаеш во одреден начин како да го употребиш своето знаење и за да можеш луѓето да ги убедиш. Затоа велат, зборот е оружје, најголемото оружје е зборот. Знаењето. Што знае и да повреди. Така е, така е, така е. Да ве запрашам, вашата визија, како ја гледате вашата општина? Што недостасува сега, на пример? Па, ќе ви кажам, општината е од некаде после земјотрес направена. Ја мислам дека таа општина сѐ уште нема генерален урбанистички план во основа на Скопје. Второ, нема донесено Советот детален урбанистички план. Значи, нема. Инфраструктурата е за никаде. Значи, во општина Шуто Оризари. Е, сега овој градоначалник почна нешто да направи, ама тоа од некои фондови и така натаму. Ама, ај да видиме сега, пошто советниците се неписмени и тој си прави како што сака. Да, не знам, се поврза со претседавачот и вршили притисок, слушам, наводно, да гласат. Некои гласале, некои не, тука направиле фалсификати, па јавното обвинителство ги повика. Поединачно сите. Дали дале изјави или не дале изјави за одредена, затоа што општината Шуто Оризари, ја бев 2000 година советник. Таа си има службен гласник. Значи, си има статут, си има деловник и службен гласник. Не, не, гласник. Значи, секоја одлука донесена во советот мора да излезе за 7 дена во гласникот. Значи, советот донесува, градоначалникот ги потпишува активе и се огласува во службен весник. Е, сега, ајде да направиме една ревизија. Наводно, дали ме разбирате? Ова го направил тоа, ама кога ќе направиме ревизија, пример, ако дојдам ја, ќе направам ревизија на сѐ. Ќе ги отворам сите карти. Не знам како функционира внатре, значи, административните, управни органи треба да знаеш кој ги формира. Градоначалникот си има свои надлежности, ама советот ги има па другите. Значи, советот е поглавен од градоначалникот. Така, така. Ама градоначалникот треба да биде координатор и менаџер да биде, да знае како да ги координира, како да ги води тие сектори. Таму постојат повеќе сектори. Ама можам да ви кажам дека луѓето се аналфабети. Спомнавте неписмени советници, имате сознанија такви? Има, има и тоа. Па ќе ви кажам, таму луѓето према статистички податоци, мислам, ја ово ќе го кажам од некаде од 96-та година, тогаш беше пописот, према статистики излегува 26 кома и нешто проценти од ромската, во цела Македонија. Иако, пример, Турците во Велес, во Струмица, Радовиш, во Штип, тие се Роми. Ама еве, асимилирани, затоа што Се прават Турци. Не, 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 имаат придобивки од таа заедница. Им помага, така, хуманитарно и така натаму. Инаку тие се Роми. Сега, кога би ги приклучил, затоа што јас во 2000 година направивме со ОПРМ беше партија, Неждет Мустафа, ја и ред други формиравме и тогаш направивме социјални протести низ државата. Дали ме разбирате? Значи, ја бев тогаш тој протагонист. Е, тогаш, кога беше во 2001 година, јас бев главен координатор во кампот за бегалци. Значи, со УНХЦР и со сите подрачни единици што беа, пример, од МВР, од ИОМ, имиграционо, МВР, реков така, надворешни, транспорт и врски и така натаму, четири-пет, ја бев главен координатор од општината. Двајца луѓе беа од УНХЦР, значи ти знаеш да работиш со такви луѓе. Ние бевме и психолози, и обезбедувачи, сѐ. Но денеска во општината советниците, велите, неписмени. Не, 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 не. Ја ви кажувам, претежно влегуваат советници аналфабети. И тој не знае да чита, како тој да знае да чита, па кај ќе го знае статутот на една општина? Треба да имаш познавање што пишува во статутот. Си има одредби, начела, завршни и така натаму, па таа одлука се носи и таа одлука мора да излезе во службен гласник. Значи, во рок од 7 дена градоначалникот мора да го, како кај нас. Собранието носи, така, Да. После претседателот указ потпишува и оди во службен весник на РМ. Или може да не потпише, да го врати назад. Е, па по втор пат, ако исто, гласање. Повторно, ама вториот пат мора да гласа. Мора да. Мора да гласа. Мора да го потпише. Не може да го врати. Така. Тоа е се одредено. Слушајте, за жал, Жан-Жак Русо рече убаво. Тој беше, се појавува во 17 век, мислам дека со Томас Хобс се појавуваат они, да, утописти беа во времето на ренесанс и утопизам, тие рекоа, Жан-Жак Русо беше, тој беше англичанин. Бадијала, вели, да се донесе некој закон, ако во практичниот дел не се применува. Бадијала, ти вика. Ќе го донесеш, тој е пишан, ама во практичниот дел. Значи, тоа му доаѓа дека нашава држава е бадијава сега, пошто имам секакви закони, и убави закони, но некако тешко оди. Не, ќе ви кажам едно. Јас, еве, ви кажувам, да сум на некоја висока позиција, верувајте. Еве, градоначалник сега. Добро, на локално. Не, локално ниво за мене е мало. А мислите министер? Не, да бидам, еве, не морам, да, министер да бидам, ја можам големи промени да направам со моето знаење. Знаете зашто? Знам како да ги менаџирам. Едноставно ќе направам тим, прво, ќе си земам советници, паметни, учени, разумни. Не можам да земам нека аналфабета, завршил некаде или не зимал диплома. И ќе ми дојде. Па ја ќе го гледам кога ќе седнам со него да разговарам, интервју, да видам CV-то, да видам кај работел, не работел, кај дипломирал. И на крај кога ќе поседнам со него, веднаш ќе го оценам колку вреди. Ево, јас, на пример, вака, би вредел за во тој тим. Абе сега, видите, кратко зборуваме, видите, ние, пример, јас еве имам познавање од многу области. Да. Социологија, економија, се гледа. Се. Ама, не, делумно е тоа, делумно, дали ме разбираш? Ама, не може сега хирург да направи операција ако нема инструменти. Или пекарот го става да биде хирург, а хирургот го прават пекар. Е, кај нас тоа се прави. Погрешни луѓе на погрешни места. Е, тоа е финтата. Тоа уште не може да го разберат. А Македонија како држава, верувајте ми, јас реков сам за мене, затоа учев ја и читам многу, јас сум нон-стоп со книги, ви кажувам. Значи, ги знам сите политички системи во Европа како функционираат. Како во Франција, како во Англија, како во Швајцарија. Швајцарскиот устав е многу најтежок устав, не може да го разбереш. Дали ме разбереш? А другите пак. Пример, Франција си има горни, долни дом, исто и Англија, овие имаат совет на Париска, оние на лордови во Англија и така натаму. Значи, системот кај нив е тука некаде, ама измеша. А американскиот, значи, устав, знаете која година е донесен? Тој е вирџински, од Вирџинија. Тој се донесен некаде 1700 некоја година, тој има само 10 члена. Не, само 10 члена. И тој не е сменет. Ама видите како функционира америчкиот устав. Да. А? Да. Цел свет има народ. Ама кај нив си има Сенат, си има Врховен суд. Врховниот суд, кога ќе донесе одлука, ако треба импичмент ќе му прави на Трамп, па му направи на Никсон. Не знам дали знаете. Да. Да, му направи и тогаш човекот после се отстрани, самиот требаше да го осудат и тој си даде оставка и се повлече. Нема таму, таму судството. Мудро. Па еве во западноевропски држави, ако правниот систем не функционира, дали ме разбираш? Па ти џабе не функционираш, веќе ти пропаѓаш. Државата е како едно семејство. Да. Ако во една фамилија мажот и жената не знаат да се координираат, дали ме разбираш? Тие деца, што очекуваш од тие деца? Тие деца ќе бидат неписмени, ќе просат по улици, така натаму. Ја им го кажувам тоа. Е, се, кај нас каде е грешката? Во нашата држава. Ова не требаше да дојдеме ние до ова дереџе. Како? Требаше социјалните и економските права да ни бидат подеднакви. Значи, Македонец, Турчин, Албанец, исто. да бидат. А како тоа? Вработувањето да биде подеднакво, према секој по својата квалификација и така натаму. Сега ја вредам за оваа позиција, ќе ме гледат. Не вредам, ќе ме пуштат подоле. Дали ме разбирате? Ама кај нас не. Тој што е неписмен го поставија шеф да биде за писмени деца да ги води. Е, како може тоа дете учи во факултет, а овој со осмо одделение да биде раководител, да го води? Кажи ми ти сега. И плюс тоа се вели мобинг да му направиш. Си сега он доаѓа таму, не знае ништо друго, овој го научил, абе, притисни го таму и ти се, да, добро, да се сакам за 5 минути. Кај си бе? А он абер нема од работа, не знае ништо. Е, затоа, значи, јас ќе ви кажам, ја прочитав една книга, значи, Држава сунца, од еден доминикански калугер Кампанела. Знаете кој уредување го има тој? Пример, Италија во тоа време беше поделена на ко племенски живеа. Ама затоа Никола Макијавели, неговото дело Владетелот, значи, кажа како да биде еден владетел. Да биде пола лисица, пола лав. Значи, лисицата Е мудар, ем јак. Ма не, итар. Лисица итра, не мудра. Тој е итрос, а лавот е храбар. Е, тука беше. И после колку години Италија станува република. Дали ме разбирате? Да. Тука е целата поента. Од Италија малку да преминеме на вашата општина. Како вие ја гледате вашата општина? Може, еве, слободно да ни кажете некои проекти ваши, не мора сите, нормално, но некои да ни спомнете што Ќе ви кажам, најосновно во општина Шуто Оризари, до некаде овој градоначалник инфраструктурата, почна некои улици да ги асфалтира по 40, 50 години и со ѓубре да се заменува. Абе, градоначалник, ти не си поставен со отпад, со ѓубре да се бавиш. И со улици. Пример, ја да бидам, ја знам, си има статут, знам која е соработката измеѓу претседавачот, со него главната, он пак ги води советниците. Е, сега, како се прават административните управни органи? Значи, тука доаѓаат архитекта. Значи, сектори се тие за урбанизам, сектор за социјална заштита, ајде да ви кажам, вработување, во образование и Многу така. Сектори, да. Значи, ама не можам јас сега, го знам статутот, ја ќе си формирам преку претседавачот, кој ќе биде раководител, пример, за собирање на сметот. Значи, општината према статутот и дава да формира јавно комунално претпријатие. Сега не е така? Така е. Еве, јас седнав, разговарав со Жика Стојановиќ, уште кога беше градоначалник на општина Илинден. Одите вие во општина Илинден да гледате. Има јавно комунално претпријатие. Е, сега, ја разговарав со нив, тога бев советник. Знаете што треба? Само да најдеш две камиони големи, тогаш јас станав во контакт со Оксфам. Оксфам таа беше една невладина, ни нудеа два камиона. Значи, што ни требаше? Јас самиот ќе го направив тоа. Само требаше директор, раководител, двајца возачи и четворица работници, една секретарка и еден инкасатор. Готово. Секоја куќа во таа година ќе платеа по 100 денари. Па кој нема да плаќа по 100 денари? Е, сега да кажем по 200 денари. А ја велам, ако дојдам, пример, ја дури кесиња ќе им зимам. Ги знаете тие кеси што се? По, не знам, 100 динари, 10 комада големи. Така, така, вреќи. Така ќе формирам, значи, така ќе ги организирам, да им дават кеси на сите. И канти, и не да директно, него во кесе, полека, треба тука едуцирање на народот, треба да работи со народот. Значи, со тоа, тој само се бави со тоа. Е, сега, ајде да зборуваме за здравството. Здравството е хаотично. Верувајте ми дека Но не знам градоначалник колку би имал ингеренции за да направи нешто во здравството. Може. Може, како не може? Што би сторил? Па прво на прво, сега здравството е некаде приватизирано, така? Добро. Матичните доктори си имаат одреден број на пациенти и не знам, на пациент мислам дека евро зимаше. И сега некој, имам ја некои пријатели матични доктори, пример, тој има 5000 пациенти, пример. Па тој 5000 евра зима месечно. Е, тој ќе ги си плати кирија, тука има земено од тогашната, сега не знам на кого гласи таа зграда, сите си формирале своји ординации. Е, сега, они си плаќаат, ами остануваат. Дали ме разбираш? Е, сега они бараат помош, ја ги видов, ја кога бев, вика, дај бе, најдете некој да дојде да молерисува нешто, некои плочки да са. Викам, како не ве срам? Па колку пари вие земате? Вие не можете тука три-четворица ставате пари, па кречење направите, реновирани и така натаму. Па немајте бе, срамота, вика. А јас да бидам, викам, како градоначалник, да, ќе и помогнам. Ќе и помогнам од надворешниот дел. Зашто? Фасадата. Не, може и фасадата, не за фасадата. Него има многу она трева. Расте дури. Хортикултура, така. Значи, можам тоа да ви помогнам, да и пуштам луѓе, да го очистат тоа со машини, со ова, со она, значи да изгледа убаво таму. Хортикултура, велиш, некои гранки да се засадат, некој парче мала се направи, па столи се постават во таа поликлиника се води, па таа не изгледа на амбуланта, а не поликлиника. 8 години нема гинеколог таму. Е, сега, прашај мене како ја би го решил тоа. Е, па тоа беше главното прашање. Никој не доаѓа. Донесоа некој од Албанија, која беше Таравари. Донесоа тука од некаде, не знам, наш човек македонец. Тој не може да поседи. Е, сега, мојата, која е мојата идеологија? Учат основно образование деца. Така? Ќе ги соберам од сите одлични деца. Дали ме разбираше? Да, да. Секој наставник ќе зборувам таму, одделенска настава, најдете ми ги тие што се најодлични. Ќе ги повикам и нивните, прво со нив ќе разговарам, директорот, така. Што сакаш бе ти да учиш? Пример ова, ти, ова, ова, ова. И ќе гледаме каде се најјаки, кои предмети ги совладуваат. Пример, некој математика, сака, ама ретки се тие математики, хемија да учат, биологија. Да, многу. Да, да. Сака се нешто друго. Е, сега, тогаш ја би ги одредил. Најмалце, до сега, требаше најмалце четири, до сега осум гинекологи да излегоа од ромите. Гинеколози, да. Да, и они ќе ги лечат своите луѓе. Не мора да бараат од други луѓе. Дали ме сфаќате? Ќе ги определиш двајца во медицински, гинеколози или четворица. Гинеколог, па не знам таму сега кои сектори ги има таму. Еве ги, за четири. Ама дали е баш најпаметно, на пример, да одиме со, не знам, наши, ваши, роми, македонци, албанци, зашто? Зашто? Преска, добро кажавте, дека треба човекот да е според знаење. Така. Нема врска дали докторот македонец, дали е ром, не знам. Ама не доаѓаат, господине Тајче. Не доаѓаат. Доаѓаат и бегаат. Месец дена може да издржат. Знаете дека тие луѓе, жени. Зошто е тоа така? Па откај да знам, не може да издржат, едноставно. Ча, хигиенски, дали жените се нечисти, дали што е, не, тука ја не навлегувам. Така, така. И бегаат. Е, сега, ти мора да формираш од твојот народ луѓе. А ти дали ме затоа сфаќаш? Па да, да, затоа што никој не седи. Сега луѓето. А тоа е долг процес, поготово медицина се студира многу. Не, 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 не е долг процес. Ќе седнеш со децава и готово. Ти ќе одиш, ова ќе учиш и готово. Ќе бидеш стипендиран. Има фондови. Ако не сака детето? Абе, не, тие што сакаат, мора некој да сака, како? Ќе ги убедиш, слушај, ќе учиш, ќе залазиш, после завршување, веднаш те вработуваме тука. Значи имате некој проект таков? Да, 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 и ќе најдеме пари кои ќе им дава стипендии и така натаму, значи, само да учи, ништо повеќе. Книги, ред други работи, сите финансиски средства што му треба за школување, значи, ќе му се додават. Така. Еве, би сакал да запрашам така, веќе сме при крајот, би сакал да ве запрашам на кој начин и дали граѓаните планирате да ги вклучите во одлуките на вашата општина? Да. Јас, ако бидам градоначалник, значи, ќе бидам транспарентен. Значи, општината ќе биде отворена. Нема да поставам овие бодигарди. Не, не, општината ќе биде отворена. Секој граѓанин може да дојде, ама не може директно да дојде кај мене. Си има сектори, таму си има раководители. Со нога вратата. Не, не, пример, има проблем од социјала претежно. Тие луѓе се претежно социјалци. Е, сега, најголем проблем во една држава да биде социјален случај. Тоа е терет на државата. Така? Е, најтешко е да биде социјален случај. Ти си прво терет на таа држава. Е, сега, луѓето, сега, друго е кога ќе работат, значи, ќе бидат вработени, ќе си платат пензиско, инвалидско и даноци према државата. Значи, тоа се зголемува и буџетот на државата. Не сфаќате? Не треба. Ја кога би бил, сите тие социјалци и случаеви што седат дома, така, ја би ги вработил, не да седат. Мислите, сите може да се вработат? Па ќе видиме кои се, ова, способни да работат со нивното образование. Пример, претежно има Не, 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 еве, и сите да се способни. Дали ќе може државата сите да ги вработи? Имаме сега, немаме луѓе сега. Треба ни доаѓа, гледам, од Бангладеш некои деца А, да. работат. Има. Сега и пакистанци ќе дојдат. Не знам дали имате информации Да, да. колку луѓе има во Србија. Ти сака сите села што се напуштени да ги носат со овие емигранти што ги примаат сега, што им даваат дозволи да работат. И во Хрватска. О, исто така. Па, исто, па Хрватска пак, тие се европјани, повеќе Хрвати, разбираш, имаат подруга култура, видете сега, има разлика измеѓу Хрватите и Србите. Ако ме прашаш мене, Да. Хрвати се многу покултурни. Кажувам, Србите се, и тие добри се, ја не велам не, како луѓе. Ама тие некогаш многу се порадикални. А овие попуштаат, затоа што се навлезени се во Европа, Хрватија. Имаат, и од кај нив И има? Бугарите се во Европа, па не им менува нешто во нивниот менталитет. Бугарите, ајде. Продолжи. Да. За Бугарите? Да. Па Бугарите никогаш не сакале ние. Нас. Воопшто они, уште за време Југославија, само Тито тоа го направи, разбираш, односите да бидат добри со Тодор Живков, инаку Бугарите не сакаат, гледате, за жал, ја велам, колку луѓе наши имаат земено бугарски пасоши, дали? И сега, Мицкоски во право е што не сака да ги стави во уставот. Што знае се, ги става во уставот, утрента се појавуваат околу 200, 300 илјади Бугари. Што правиме сега? Тие ќе формираат партија, па ово, тоа е веќе втор проблем што го имаме со албанците. Дали ме разбираш? Да. Е сега, која е грешката што ја направивме со албанците? Локалната самоуправа, територијалната поделба. Грешка е направена. Ако мене ме праша, не знам тогаш кој ја направи. Е. Затоа би рекол, кога ќе беа економските, не, не, околу економските и социјалните права, што требаше? Тие учени албанци требаше да ги вработиме. Е, ти бе, што за факултет, бак, ајде тука, ти тука, ти тука, тука. И немаше они тогаш да бараат свој универзитет да отворат во Тетово. Да, разбираш? Тука е најголемата грешка. Ја ви велам, Македонија има многу паметни, мудри луѓе. Пази, нашиот народ е мудар. Верувајте ми, сите имаа војни, ние немавме војна. Кога беше конфликтот, Глигоров, што му кажа на Милошевиќ? Се земајте. Земи. И штекови зима. Се, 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 земете, само, бе, вака ќе останеме. Дали ме разбираш? Значи, ние ако ни велат, о, вие се плашим, не, не, нашиот народ е мудар. Зашто? Бевме ние под други царства, друго владеење, затоа. Одлична порака за крај. Сега би ве замолил да се обратите кон гледачите и да кажете зошто би гласале за вас и за демократи. Па ја мислам, еве, према моето излагање, ја мислам дека реков многу убави работи, многу работи, па нека ме слушат и нека гледат, нека ми ги гледат делата. Затоа што една личност може слаткоречив да е во збори, а во практичниот дел го нема. Ама, треба да му се даде шанса. Значи, јас не дојдов до сега во некоја функција за да си го покажам моето знаење и моето вреднување, што ќе направам? Че, како сега ти еден хирург да го поставиш, а да не му даваш алат? Како ќе работи тој? Со што? Па не може, така сум и ја. Значи, ја кога ќе бидам, знам ја, пример во општина Шуто Оризари, статутот. Како е наведено, па деловникот, како се носат одлуките, како се објавуваат во службен гласник и така натаму. Е, сега, значи, ја ако бидам, пред се, јас сум чесен човек. Знаете зашто? Што ќе ми се потребни пари? Ја да имам пример, не знам, една банка стопанска да имам цела моја. Утрената ќе починам и готово. Што ќе носам со мене? Ништо. Гол сум се родил, гол ќе одам. Или некое одело, кој било, зависи која вероисповест. И што ќе земам со мене? Ништо. Ама ако оставиш добри дела за земјата, за општината, тие луѓе ќе те памтат цел живот. Е, тоа е мојата поента. Мислам дека, иако Ромите се неписмени, ама гледаат. Не можеме за сите да кажеме. Не, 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 не. Е, ви кажувам, за нив претежно, таму 80% ромски народ. Ја ги повикувам и Јеховините сведоци, и адвентистиве, и муслиманите, и тие бошњаци што ги има. Ја мислам да гласаат за мене. Ја мислам дека ќе ја подобрам положбата на таа општина. Пред се да биде општината демократски, затоа што од локалната самоуправа почнува демократијата. Затоа што сега поново, како е донесена Европската повелба од 1985 година, тачно се дефинирани кои начела ги има. Значи, начела на локалната самоуправа, организирање и структурата. Ако ти не ги познаваш тие работи, како можеш да ја водиш таа општина? Со што? Со притисоци од партиски, ќе земе некој неписмен, ќе го поставиме претседавач. Тој абер нема од познавање. И како ќе функционира? Пример, ја како ќе функционирам со таква личност? Не можам да функционирам. Ја ќе си барам квалитетни луѓе, значи, за да може таа општина да иде напред. И приоритет ќе бидат суштински кои проблеми се во таа општина и прво на тоа ќе одиме. Сегашниот градоначалник, што направи? Во ред, фала, направи до толку, готово е неговото. Затоа што секоја функција е променлива категорија. Денеска си градоначал, утре не си. Денеска си министер, утре не си. Или претседател на владата, утре не си. Значи, функцијата е променлива категорија. Тоа треба да го знаат и народот, ги замолувам, има многу мудри луѓе, паметни, еснафи, домаќини луѓе, значи, тие треба да излегуваат да гласаат, а не да бидат пасивни посматрачи, само да следат телевизија, а тие што живеат во одредени таму гета, ја што ги знам, тие се неписмени, ама имаат бодигарди, ги водат, а овие луѓе домаќини се повлекуваат, знаете. Ја ги повикувам нив, они да излезат да гласаат. Не да седат дома. И нека не се плашат, затоа што сега законот е донесен. Само нека го направи прекршок, како било, финансиски или притисок да врши, веднаш ќе има полиција, министерот рече, се зима и право преку јавниот обвинител, му се дава кривична пријава и 7 години во затвор. Готово, завршена е работа. Ако се 7 години, нека му е ајрлија. Ајрлија, нека му. Господине Илјас, ви благодарам што ни бевте гостин. Спомнавте многу пати во вашето излагање демократија. Сега гледам дека вие сте прав човек за партијата Демократи. Благодарам многу. Чест ми беше што бев гостин во вашето студио. Ве поздравувам многу и ви пожелувам успешна и добра работа со целата ваша екипа. Да. Благодарам многу. Ви благодарам. Драги гледачи, тоа беше кандидатот за градоначалник на општина Шуто Оризари. И секогаш умеам да кажам, доколку ви се допадна овој подкаст, знаете дека треба да го споделите како би допрел до што поголем број на луѓе.